не правдите од новата власт, која половина година диве и нанесува многу неправди на секаде и многу штета. Вечер вас бе тука сите ние, кои не очекувавме, а може би и дел од оние кои очекуваа многу повеќе. Многу повеќе од оваа марионетска влада, која дојде на власт. Која дојде на власт, не вадејќи го зборот правда од уста. Ајде 6 месеци сите ние, македонците, албанците, турците, ромите, бошњаците, србите, власите, сите граѓани на Македонија, секојдневно се соочуваме или гледаме многу, многу неправди. Неправди кои болат, неправди кои фрустрираат, неправди кои создаваат гнев, омрза, револт, бес, незадоволство, но и многу, многу штети. Вечерва се собравме на еден кус протесен марш да го изразиме нашето незадоволство од неправдите на оваа марионетска власт. А ги има многу и не може ни приближно да се набројат, дури и ако се генерализираат или воопшто. Ги има секојдневно, се намножија и зачестија, преидоа во навика, внесоа страф и несигурност на народот. Но народот полека излегува од таа состојба. Еве, се гледа тоа ова вече. Се ангажираше цела армија наплатени од народни пари луѓе секојдневно преку медиумите или преку социјалните мрежи да ги оправдуваа чекорите на оваа марионетска власт. Иако Заев назначи и министер за пропаганда. Иако медиумите се под силна закана и најголем дел од нив за молкнати, за давање на критика, сепак за неправдите се говори секојдневно, бидејќи се чувствуваат секојдневно. Ние од ВМРО ДПМН и од Коалицијата за подобра Македонија може би сме најмногу изложени на неправдите од оваа власт, но не се поштедени ни многу други граѓани. А најмногу штета има државата. Нашата заедничка држава, Република Македонија. Еве, на пример, во економијата. Ги зголемија акцизите за нафта, со што на граѓаните се одзема по 3,5 денари повеќе за секој литар нафта. Според некои пресметки, на годишно ниво, на секој семејство ќе му се одзема по една просечна плата. Ова не го најавија пред изборите во декември минатата година. Ова е директен удар и за градежништвото кое тоне, за такси превозниците, за автобуските компании, за обичниот човек. Неправда е што најавуваат изголемување на персоналниот данок на доход, на данокот на добивка, на данокот на додадена вредност. Нешто што исто така не го најавија пред изборите во декември. Тоа ќе го плаќаат граѓаните. Еве, поминаа 6 полни месеци. Пола година, а една нова странска инвестиција нема. Се откажа од разговори за инвестирање со 60-тина компанији и над 25.000 работни места кои владата на ВМРО им ги остави во наследство. Единствено деновиве се пофалија со една странска турска компанија Мурат Тичарет, но и таа не е од нивно време. Сони водеше разговори Виктор Мизо. И веќе беше направена резервација на две локации во технолошко-индустријската развојна зона Скопје 2. Во време кога ВМРО ДПМН и коалицијата ја водеа владата. Затоа велам, нема ниту една нова странска инвестиција. Јас како председател на ВМРО ДПМН 14,5 години се борев. Браво, Никола! Се борев
да се задржи достоинството на македонскиот народ и на граѓаните на Македонија. И ако се решава, да се реши на достоинствен начин. Те што бев многу предпазни околу националните прашања, околу државните прашања и околу прашањата кои што го интересираат народот и кои што му се значени на овој народ. Драги пријатели, слобода за убиците на децата од Смилковското езеро, но затвор за патриотите. Амнестија за над 1000 затвореници, но затвор за оперскиот пејач, за режисер, за актер, за архитект, за лица кои покажаа патриотизам и никого не повредија. Поранеше министер за внатрешни работи, кој даде се од себе да ја обезбеди безбедноста на државата и на граѓаните, и тоа го правеше. Куп негови колеги и соработници се ставени во притвор затоа што не сакаа да потпишат записник кој што е лажен, кој што е неточен и кој што некој го барал од нив.